Изборот на Љубомир Јовески за уставен судија останува блокиран од ВМРО ДПМН. Власта во обид на место тројца да избере барем двајца уставни судии за да се спречи уставна криза. Кандидатите Фатмир Скендер и Татјана Васиќ Бозаџиева, предложени од владеачкото мнозинство, кои добија зелено светло на матичната комисија за избор и именувања, денеска се најдоа на пленарна седница. Ставот на власта е дека со овој потек треба да се избегне уставна криза, оти наскоро уставниот суд би можел да остане и без минималното мнозинство за одлучување. Имајќи го предвид постојниот состав на Уставниот суд, од 9 судии во моментов има 5 судии, што може да го доведе во прашање остварувањето на неговите надлежности. Потребно е утврдените предлози за избор на судии на Уставниот суд на Комисијата за прашање на изборите и именувањата да бидат разгледани и од Собранието, пишува во дописот на пратеничката Георгиевска, која е начело на Собраниската комисија до Џафери. Според опозицијата, изборот на двајца уставни судии на пленарна седница е незаконски. Од ВМРО ДПМН бараат оваа точка да биде повлечена поради, како што велат, незавршената расправа во Комисијата за избори и именувања. Најавија интерпелација и кривична одговорност за Џафери и председателката на Комисијата Георгиевска. Ова е класично кршење на Уставот и можам од денеска свечено да кажам дека оваа власт единствената работа која што остана до сега чиста, а тоа Уставниот суд успеа да го направи во процедурата неуставен. Зошто го велам тоа? Како што се наведува и во самото образложение, расправата по третиот предлог не е завршена. Тоа значи дека точката целосно не е утврдена и се постапува неделовнички. За разлика од Бозаџиева и Скендер, кој што лесно го поминаа комисискиот филтер, изборот на Јовески го спречува во ВМРО ДПМН со повеќе часовни говори и процедурални забелешки, за да биде утврден како трет предлог за уставен судија. Уставниот суд веќе подолго време работи само со петмина судии. Во декември истекува мандатот и на уставната судијка Вангелина Маркудова, со што овој суд ќе биде без кворум за работа. Тројца нови судии треба да избере Собранието, а четвртиот треба да го избере Судскиот совет.